Нов скандал ја тресе Кочанската болница. Овој пат реакциите доаѓаат од млади лекари кои аплицирале на последниот оглас за вработување, според кој требало да се примат првите 6 рангирани кандидати. Тврдат дека наместо трето и шесто рангираниот, примени се кандидати кои со просек и број на поени се нашле на 7 и 8 место на ранг листата. Од страна на Комисијата за селекција бев регуларно оценет по просек, поени од стручен испит и поени од англиски јазик и бев рангиран на ранг листата на трето место, додека мојот колега Андре Коцев беше рангиран на 6-то место по истите критериуми. Ректор Александар Серафимов како во одлука да пишува дека се повикува врз основа на ранг листата предложена од Комисијата за селекција без основа, спротивно од предложената ранг листа, не трга нас трето и шесто рангирани без основа. Ги прима 7 и 8 рангираните кои имаат двоцифрен број на помали поени како и помал просек. Младите доктори прашуваат која е потребата од полагање комисија и просек ако директорот само одлучува кој ќе ги лекува пациентите. Засега од директорот нема добиено конкретен одговор по кој основ ја донел ваквата одлука. Бараат итна средба со министерот, но најавија и кривична пријава против првиот човек на болницата. Неговиот став е потпишана одлуката дека ги прима кандидатките без основа 7 и 8, иако имаат помалку поени, и не ни даде конкретен одговор зашто е таа одлука така донесена. Бараме Државната комисија за одлучување во управна постапка и постапка од работен однос од втор степен, до која ќе биде доставена жалба во текот на наредната недела против оваа одлука, да донесе одлука врз основа на ранг листата. Безуспешни беа обидите телефонски да го добиеме и директорот на болницата, за да образложи зошто на огласот за вработување се примени кандидати со помал просек и поени. Инаку за само еден месец ова е трет скандал што ја тресе Кочанската болница. Претходно им беше украдено амбулантно возило, а имаше и тепачка помеѓу 3 вработени.